Ердал ми се јави на, на мене на 21-ви. На 22-ри он си почина. На 21-ви ми се јави, вика, ногу, глава, болки има, вика, тражил од лекарство, апче не му давале. Му даде рефус, три апчиња, не, после, а не то, знаеш о какви апчиња. Тоа беше на 17-ти. Пира с Ксакин. Сакам да кажам вака, он ми се јави на мене на 21-ви. Ногу глава болки имаше, глава му болеше и не му даде апчиња. И тај командир му вика и лекарот, вика, море, копиле, вика, ти копиле на копилето, вика, која крадеше, вика, ти мене ли ме прашуваше, вика, и ти, вика, ти си, вика, не болен, вика, ти си, вика, здрав, на него му кажува. Тај лекарот и командир шо ги тамо. И ништо така. Брат ми затвори телефонот. После на 17-ти заби многу болки имаше на забите. Отиде на лекар, му дадеа некој апчиња. И тие апчиња 3 дена ги пил тие апчиња. После на 22-ти си почина брат ми. Јас сакам да знам секако од тука брат ми здрав отиде, од тамо си дојде почина. Како може тие командирите и лекарите да ги малтитират затворниците тамо? Како може така? Дека го тоа има, како власт е ово? Како власт може да биде ово? После чити уште беше брат ми на 22-ти, жив уште беше на креветот, после 4 сато он си почина у 1 сато. У 2 или 3 ли, ама у 11 беше жив. Значи он си траже помош, после лекарство не му дадеа ништо, уште брат ми жив беше. Да сте дошли они лекарите, докторите, ќе го спасеа брат ми. А брат ми цел гол беше фрлено на плочките доле, уште жив беше. Како може они мој брат да го фрлат таму на земјата како куче? Како може тоа да се случи на мој брат? Мој брат е 25 годишен брат. Тој е уште млад, има две деца, жена има. Кој ќе го ране оваа жена и тие две деца? Кој ќе ги издржава? Зашо е се оваа жена? Зашо е? Тие две деца како ќе алуваат без таткот? Тоа мислат и јас без брат остана. Без брат остана, тоа мислат ли они? Јас тоа нема да го оставам, на них нема го. Ово држава не е. Како, зашто смена тваа кожа е црна? А бели кожи ги чуват, зашо така? Чуват ги, значи, они ги чуват, а црна кожа фрла. Роми вика, цигани, зашо вика така? Ердал Јусинов, 25 годишно момче, починало на 22 март 2017 година под нејасни околности во затворот во Штип, 2 месеца по неговото затварање. Младиот Ердал бил осуден за кражба на 1 година затвор. Сведочењето на неговите близки и соседите упатуваат на сериозни аномалии и пропусти на затворската служба и лекарите. Наводно, тие не му пружиле помош цели 4 часа, додека Ердал бил во предсмртна агонија. Семејството на починатиот Штипјанец раскажува и за криминалот во затворот во Штип и за дискриминацијата што се врши врз затворениците роми. Ердал остави сопруга и две мали деца на милост и немилост на системот. Затворот во Штип го нарекуваат шести. Тој се наоѓа на 6 километри оддалеченост од градот. Јас од иде сакаше мој брат да го посетам. Не ме пуштија унатре. Не ме пуштија. Вика, не можеш, вика, да улезеш, вика, унатре. Како јас сум, вика, и јас сум Јусинова, ми зафер се, вика. Исто Јусинов Ердал, исто презиме. Како не можам јас да улезам на мој брат, да го подсетам мој брат. И без мој мајка, без родител, подпис, како може да го сечат и на нас да не ни се јават полицијата, полицијата да не ни се јаве, оти си почина брат ми. Значи, други... Како дознавте? Други се јаве, други се јаве. Другарите? Како може? Што велат они другарите? Па оти си почина Ердал. И другарите исто велат, вика, ние не знаеме, вика, доктора, какво апчиња му да дел. Ке ви се мола, јас го тоа јасно и гласно кажувам. Ке ви се мола,
да се оваа работа да не се остава, оти мој брат е многу млад, сакам да знам од што си почина, дедукција што направија, сакам тие документи се да ги да ги добијам, да ги онедам, се сакам. И без потпис, зашто полиција не ни се јави од чести, значи од тука... Која почина, не ни се јавија другарите, а од тука знаат да го взимат и брат ми сам се јави. Не, од дома сакаме го... да знаеме, сакаме се... да знаеме вака. По кој начин го исече, сварно, обдукција се прае, оно малко се взима. Се сакаме. Они дали са прашале некој за подпис, за, да се подпишеме, да, од родителите да се подпишат, за да го исечат. Они, како може? Они како, како овце го заклале. Каков? Од грбла до догоре, од горе. И главата цела. Главата цела. Јас се сечев за брат ми, целото сум шиена за брат ми, за мој млад брат. Јас имаше 4 браќа, сега ми останаа 3 браќа. 3, јас сум една сестра, то не го пива то. Он е уште млад, има 3 годишен дете. 3 години е и година и пол керка има. Како ќе помогнеме ние на ваа жена? Помош треба на ваа жена сега. И мој брат... Имате ли нешто социјално? Шо зима социјално? 1300 динара, со 1300 динара се живели. Кажи ми, брат, не се живе. Ово не е живот. И јас да зимам да се обесам. Да се обесам за брат ми. Може то јас да го направам. Он е 22 годишен. Жената отиде на посета снаата. Со него заедно отидеа. И брат ми не го пуштија унатре. Кажаат, тргни се, вика ти. Она само улезе, вика, ќе те земам, вика, унатре, тај портирот, вика, ќе те свршам од кјотек. Како може, брат ме? Зошто? Па не го пуштат унатре. Без ништо. Јас беше у 11, од таму се јавуват. Беше, вика, брате, вика, почнато, вика, на мене ми се јави, почнато, вика е. Викам, јас у 11 сато со квана кола, ојде таму, сам беше јас, моите родители немаше таму никој, фамилијата. Нема никој, јас сам беше таму, ојде, викам, сварно ли слушна, брат ми? Кога ојде мене, тебе то го пушти, то го пушти. Е, како то кога го почна, пушти? Брат ми, јас ојде. И тај ден го кажи, сега то го пушти да го кажу. Тај ден го сакат да те свршат од кјотек. Да, е, па ќе кажеше сега, ама пуштите да зборам. Пуштите да зборам како што треба. Јас у 11 сато слушна, отија брат ми, викам, почна тој. Слушна, фана кола, со кола, тој де таму. И беше таму командири потири од надвор. Викам, ојде само што испадна од колата, трчи, викам, така така работа, викам, сварно ли, викам, почна, викам, ердал брат ми тука и синов. Вика, има доктор што го гледа, вика, гледат го, вика унатре. Викам, не, воја, викам, дишавеш. А викам, брза помош од нас, викам, од Штип, има ли таму брза помош? За Штип, за болница да го донесеме. Бива ли тоа, може ли? Не, има, вика, тука доктор што ќе го гледа. Ај викам тоа доктор, после нека испадне да ми каже на мене и викам и на моите мајка, викам и на мој сестра, на мој браќа, на негова му жена, да испадне да каже што му се случи на брат ми, да изваде тај документ што ми се случи на мој брат ми. Да даде тој документ за нас. Да гледамо што му биде на брат ми, од што се случи, од што му се лоши, да знаеме што му е унатре. Ама и потирите испаднаат. Сите, ај вика, сите надвор, вика, да не гледаме ден, вика, за нас, да не гледаме ден, ќе се знае, вика, ќе се гледа, вика, она, имат докторот, вика, од тука двајца турца, од тука од чести, што гледат ги наркотнични, други, оно, во, што ги дават таму на командирите пари, што ги чуват таму народо, да што играат комар, што ги давам јас сега 200-300 евра, 100 евра само джепа, он се трае, мене ми спасе, да не ми прават на мене ништо. Ти гледај таму, народ. Не са чувани наши роми таму убаво. Не са, малтитирани са, многу наши народ, малтирани са, за еден капка вода го тепат народот таму. Фрлат го, потирите така, да ми поясне тај докторо за шо го гледа, шо му случило натре, да ми покаже тај доктор. Тај доктор не испадна, да ни каже, од там, од чести. Не го пуштат потирите, тие мајмуните. Не го пуштаат тај доктора да ни појасне, барем од портата, што му се случи на брат ми. Информација. И книгата не ми задаат од таму на брат ми, што му се случил, што лекови да дадат на него гарант му да даде никој лекови. Они се прлат го, да го тепат, значи. Од таму се јавеа
во еден часо на мене се јави. Така. Дојда ми кажа, Шурап ти е починат. Јас дојдов тука да известам. Така. Пошто да знам. И од таму отидовме право во шести. Со Джеджо отидовме со кола да го земе. Со вечка кола од джамијата. Со джамијата кола. И отидовте во затворот или во болницата? Не, во затворот, пошто... У затвор беше, не го дава. Во собата што спија он со другарите, од таму ни се јавеа. Келана јавеа. Отие починат. Нормално, ние со мртовечка кола отидовме таму, за да се го земе. И имаше од полицијата од тука, од градот, се вика, не смете да се качите во комбето со него, пошто требало обдукција да се прави. И чекавме, они звонеа, пусош едно комбе да дојде полицијско, и се качивме, отидевме у болница, и не ни дозволија барема да го видиме. Да го видиме, да. Полицијата не тргна на страна, допир до него никако, додек да дојдат обдукцијата. И они кога дојде обдукцијата, јас беше надвор и гледав како го сликаат, како тука полицијата беше све крв. Вака беше крв, од тука беше крв, ово тука му беше потечено, модрица му беше. Тука горе, од двете страни. Главата, како да е удрен. Ја чисто сумнам, можда е малтитиран, беше. Не сме гледале, не сме, не ни пуштаат унатре. Он беше од тука, до тука гол, а имаше само едни црни фармерки, панталони, имаше и чорапи. Пошто јас не го оставивме, пристав во капелата и не изгледа рабо. Значи, целата работа сакаме да знаеме од шо било, како било, не како роми тамо, многу не малтитират, значи до крај треба да се терава работа да се знае зашо не. И сакам да кажам оти тие командирите таму што се, они се знаат, кријат ги сите затворници таму, дават и пари, комари играат, кокаин. Они, а плата зима тај. Они, да. Они целата работа ја знаат таму, се. И плашат се ромите да кажуат од шо е, од шо не. Интервју отидува од телевизиите таму во собата што спија со него. Да земат интервју, не и дозволуват на новинарите да, пошто се плашат роми, ако кажете, ке ги тепат. Знаеш, ке ги малтитира таму, тепат ги. И затоа никој не и дозволија да дават интервју од никого. Во капела беше сам, не беше ни покриен ништо, го сошија, го исечеа. Они како имат право они да го исечат, родителите немат подпишано. Да. А како го исечеа? Па исечеа го се. Органите му се вадени. Органи се вадени, понад го ништо унатре. Понад го, ама не знам што. Од тука капакот се исечен? Да. Главата му беше сечена. Информации неќе да ни дадат и ги прашуваме. Од што е починат детето, сакаме да знаеме. Да. Тоа ние не можеме, полицајците не терат. Терат, да. Терате. Околу 11 и нешто ни се јавија. Беше 11 таму, ти почна 11 и пол, да беше таму. Отидува да го земат детето. А јас таму сам беше потресен. Во болницата? Да, во болницата, да. Во капелата, да. Детето беше фрлен како едно куче. Како куче го? Сега стварно ние знаеме дека починат, па покрите го. На мене ми се јави маш ми, пред да умре, после два дена он умре. На мене ми се ова вика, главата ме многу боле. Викам, оди на лекар, таму има лекар. Вика, ој, дела се. Вика ми да дела пчиња. Викам, какви пчиња? И он ми вика, не знаме. Како викам, не знаеш? Нема ли, викам, кутија или таблет нешто? И он ми вика, нема, вика, така на рефос ми ги даде. Он против болки си пиеше пчиња и за смирување си пиеше еден дизапам едно. Ама, јас не знам. Тамо шо викат, он земал многу доза. Е то дозата како улезе унатре. Јас како шо сватих, на командирите дават пари. Да. У фраката, командирите качуваат горе дрогата. Треба ли, ероин ли, апчиња ли, трамадол ли, шо сакаш? Ама не, се извинувам. Значи, онако е примал голема доза таблети. Како може от тия дозата и таблетите да стасат до кај него? Да. И тоа не нас интересира. Така.
спомна дека доволно лекарите не интервенирале на време. Колку време бил без никаква лекарска помош? 4 сата. 4 сата. Побаравме информација за овој трагичен случај од надлежните во затворот во Штип, но оттаму не упатија во управата за извршување санкции. Се обративме и таму. Во телефонски разговор, представничката од управата побара од нас да испратиме прашање по електронска пошта. Одговор се уште нема.